Македонија во минатото даде великани, имиња кои ги изговараме со смирена благонаклонетост и со стравопочит. И сега создава големи по душа и неповторливи маченици и херои, подготвени за саможртвување пред споменот и ликот на кој им симнуваме капа. 36 македонци, патриоти, луѓе кои имаат еден и единствен греф, а тој греф е што си ја сакаат татковината. Па ако е греф, па ако е тоа греф да си ја сакаш татковината, затворете ме и мене, затворете ги сите овие овде. И јас сум грешен, и ние сме грешни, и јас ја сакам татковината Македонија, и вие ја сакате татковината Македонија. Од денес, од овде, објавуваме, ознануваме. Од денес почнуваме со протести. Од денес почнуваме со протести и во Кавадарци, и ќе протестираме и на ладно, и на снег, и на дожд, се до исполнување на последната цел, односно онаа цел која што ни е зацртана, до ослободување на македонските патриоти.